По 4 години патување во пет континенти со еден мотор, брачниот пар Ивана Чолаковска од Македонија и Мануел Торес од Шпанија пристигнаа во Македонија. Тие патот околу светот го започнаа во Шпанија. Во изминатиот период пропатуваа во 55 земји и поминаа 147 397 километри. Ја извозевме Европа, Азија, Централна Азија, Индија, Југоисточна Азија и Австралија. Од Австралија преминавме со брод, моторот го префрливме со брод до Јужна Америка. И Америка извозевме од најјужната точка од Ушуаја до Аласка, до Дед Хорс. И, значи, од цела Америка, од кога извозевме цела Америка, се префрливме во Африка, што беше наш последен континент од ова патување. Извозевме Африка од Кейптаун до Каиро. И пред една недела стигнавме во Атина, каде што го пречекавме моторот и еве денеска после 4 години се враќаме дома. За пат околу светот со мотор, Ивана и Мануел дошле на идеја при патување во Индија, каде што сретнале бројни туристи кои патуваат и на други начини. Во период од 4 години, вели Ивана, поминавме многу убави моменти, но имаше и незгодни ситуации. Не бев дома кога ми се родија внуките и тоа беше еден од моментите кога ми беше тешко. Имавме една мала несреќа, каде што се скрши мојата нога, требаше да се оперирам. Тоа беше еден тежок момент за мене, каде што не знаев дали треба да останам и да ризикувам да се оперирам во изолирано место во Јужна Америка, во Патагонија, или треба да се вратам дома, да закрепнам. Сепак убавите моменти се помногу бројни, вели Ивана. Таа рече дека секоја земја каде што пропатуваа е убава на свој начин и секаде биле добро прифатени и добредојдени. За Мануел, еден од најтешките моменти била незгодата во Чиле, а покрај многуте убави моменти беше и дочекот во Македонија. We didn't finish and this is just a break. Сѐ уште не сме завршиле, ова е само пауза. Завршивме една етапа од нашите животи. Имаме уште многу проекти на ум. Ќе се видиме со семејствата и продолжуваме понатаму. И повторно ќе патуваме. Членовите на мотоклубови од земјава организираа дочек на двајцата авантуристи и ги придружуваа до Скопје. Ивана и Мануел по тринеделната пауза во Скопје го продолжуваат својот пат до Шпанија.